Владата на Христијан Мицкоски е нефункционална, деструктивна и целосно заглавена во сопствени интереси. За неполна година оваа влада почнува да се распаѓа, затоа што е составена само за да ги задоволи личните апетити. Коалицијата полека се ситни, затоа што нема ни причина да постои. Ништо не ја држи заедно, освен функциите. Граѓаните немаат никаква добивка од оваа власт. Сведоци сме на катастрофални и економски резултати, нула реформи, распад на институции и понижување на државата на меѓународна сцена. Мицкоски, почитувани, е премиер без насока. Нема ни трага од ветената ефикасност. Народот живее се потешко, цените растат, платите тапкаат во место, а владата троши милиони за луксуз и гоштевања. На локално ниво, состојбата е уште пострашна. Општините предводени од ВМРО-ДПМНЕ се расадници на корупција. Градоначалниците се фокусирани на местење тендери, не на решавање на проблемите на граѓаните. Улиците не се поправаат, училишта пропаѓаат, а јавните услуги се во хаос. СДСМ ќе продолжи да биде гласот на разумот и одговорноста.